Благодарам. Денес, почитувани граѓани, владата, Министерството за финансии одлучи да донесе закон, цитирам, цели на законот, да се допрецизираат и подобрат одредени одредби од постојното законско решение, согласно до сегашните искуства од примена на законот, да се воведат нови мерки на контрола и за стеснување на просторот за субјективно доделување на договорните органи. Ке ја зајакнеле контролата и ке воведат нови мерки, откако истата оваа власт ги крие своите тендерски фаворити помеѓу анекс договорите што достигнуваат и десетици милиони евра, и секогаш, кога некој крадец ќе биде фатен на дело, силно ќе викне, држете го крадецот. Смешно е, жално е, владеачката партија, владата која мести тендери, кога нивни функционери кријат станови у добро познатата зграда, генералниот секретар на владата, координаторката на претеничката група со два, па може би и три стана и така натаму, кога нивни функционери исто така, коалициони партнери, собственици на медиуми, формираат фирми во Панама, кога префрлаат милиони евра на нивни близки медиуми, ке плукаат по опозицијата, ке плаќаат милиони евра за оцрнување на истата. И кога Тодоров ќе ви се пофали со потрошени милиони евра за здравство, многу е јасно каде завршуваат овие милиони. Признанието на Тодоров дека не знаел дека имало промена на собствеността на фирмата и дека точно е дека било малку неетички, го отвара уште едно прашање, ќе отвори колку вакви тендери се доделени и каде завршуваат милионите на народот. И на барањето на опозицијата да ја објави комплетната тендерска документација, да ја објави банкарската гаранција, да ги објави подпишаните договори, ќе добиете одговор, што сум ви сторил, зошто толку ме мразите, и неговата добро позната тактика, ќе удри по микрофон или ќе ја напушти салата. Оваа фирма, зборувам за Визарис, добила тендер со 1 милион, тежок 1 милион евра, со ниту еден вработен. Во огласот за доделување на јавна набавка се бара фирмата која учествува на тендерот да има обрат од 10 милиони денари во последните 3 години. Дали Визарис го исполнува овој услов? Не е важно, битна е Ивона. Во огласот се бара да има направено 3 договори за набавка на медицинска опрема. Дали тој услов е исполнет? Не, воопшто не е битно. Дали оваа фирма има препорака, според барањата во огласот, од други, каде што продала медицинска опрема, и тој услов не е битен. Битна е Ивона и милионите што треба да завршат во омилената, во джебот на омилената уредничка на власт. Дали Тодоров на вистина не знаел за која фирма се работи, говори и фактот што истиот тој министер, не знаејки, ги сменил условите за учество на тендер. Не е знаел човекот за кого се работи, ама морало да ги смени условите. И тоа, еве ова е писмото, значи со кој Тодоров го менува текстот на тендерската документација, еве а тендерската измена на податоци за постапка за доделување на јавен договор за јавна набавка, и овде во изменетиот текст ја додава и цефта, за да може оваа фирма Визарис да учествува на тендерот и да може да го добие договор. Замислете, Тодоров не знаел дека прави вакво нешто. И сега
Истиот овој, истиот тој министер, така одважно вели, добро, знам дека е неетички, знам дека е неморално, еве, ќе го поништам договорот. А предходно велеше, немам правен основ да го поништам тендерот. И сега доби храброст и вели, да, ќе го поништам тендерот. Е, сега треба да одговорите на неколку прашања. Ако на вистина било се чисто, се било етички, се било исправно, дали оваа фирма Визарис нема да се жали за поништување на тендерот? Кој ќе ви ги плаќа пеналите за промашениот, односно за неисполнување на договорот, на подпишаниот договорот од јавната набавка? Кој ќе ги врати парите за обука на кадарот, за управување на опремата, осигурувањето на опремата? И замислете, велите, опремата не е платена, не е точно, тоа ќе се врати. Ева ја фактурата со печат од клиниката за радиологија, каде што оваа иста опрема завршила. Малку неетички, нели? Ама не е оваа единствена фирма, за жал, на омилен уредник на власта, која добива милионски, тешки милионски тендери. Овде, исто така, е и фирмата на кукниот пријател на премиерот Груевски и на Ставревски, семејството Павлович Латас. И на нив, до душе, одлично им цветал бизнисот и толку успешно работеле, што за неполни 3 години имаат 3 милиони евра тендери од оваа власт. И тоа како? Замислете, сите овие тендери се случуваат за време пред и по избори. Па затоа и граѓаните на Република Македонија треба да ги стават розовите очила за кога зборува Латас, дека во Македонија одлично, одлично се живее, ваква земја нема никаде. Еве, замислете, ја зборува вистината. Во никоја земја не може за 2 години да си купите станови, 4 стана во вредност од 1 милион евра. Тоа ова го има само во Македонија и само со ВМРО ДПМН. Оваа фирма, омилена на власта, добивала главно тендери од градоначалници од ВМРО ДПМН и тоа оди вака. Бидејќи документот е многу голем, ќе ги сумирам резултатите. За 2,5 години Коце Трајановски на фирмата Елтра Доел и доделил бизниси од половина милион евра, Обштината Газибаба и градоначалникот Тони Трајковски околу 200.000 евра, Обштината Карпош 150.000 евра, од Аеродром и градоначалникот Ивица Коневски, фирмата со која управува семејството Павлович, добива бизнис од над половина милион евра. Ова се случува само 2 недели по локалните избори. Бидејќи немам време, во наредна прилика ќе ви прочитам како и во 2011 година, пред и по парламентарните избори, оваа фирма добивала милионски тендери од омилените градоначалници на Павлович Латас. Е, сега, оваа фирма работела и надвор од Скопје. Еве, например, само од Обштина Велес добила тендер од 55.000 евра. Која фирма во Македонија може да се пофали со ваква успешна работа како фирмата на семејството Латас? Е, сега, и првиот братучет на вашиот шеф, господине заменик министер, не бил имун на тендерите на главата? Ме молам по закону. Повелете, па по законот е ова тендер. Ова е закон. Јавни набавки. Еве, на пример, првиот братучет на Ставревски си земал тендер од 800.000 евра со фаталната Виста груп. Ама што ви смета сега, човекот си печалил 800.000 евра. Јас говорам за јавни набавки. По членот еден на дополнетиот природен закон, ви молам. А ова по кој член? По членот на ВМРО ДПМН, како да се сокријат и како да се изперат милиони евра народни пари? Епа, веќе нема сомнеш дека власта крие криминал на секаде, ама само не во своите редови. Значи, ке го гониме криминалот секаде, ама во своите редови ке го премолчиме. И не дај Боже,
ако проговориш за кумот, за кумашинот и за милионите евра на вашите умилени уредници, е тогаш добивате. Ве молиме, говорите по закон.